Здраво! Во ова видео ќе зборуваме за профилот на идеален корисник, User Persona. Зошто е важен и како да го креирате? Како се чувствувате кога содржината што ја создавате добива многу малку внимание од оние за кого е наменета? Не е баш пријатно, нели? Креирањето профил на идеален корисник може да ви помогне да го смените тоа. Во време кога пазарот е презаситен со голем број пораки, содржината се потешко стигнува до корисникот за кого е наменета. Колку повеќе го знаете профилот на вашиот корисник, толку подобро ќе го зборувате неговиот јазик, ќе може да ги разберете целите мотивацијата и ќе сватите кои се критериумите кои го тераат на соодветна реакција на пораката која му ја испраќате. Профилот на идеален корисник треба да ви даде увид од каде вашите корисници ги добиваат информациите и како сакаат да ги конзумираат. Така, ќе поставите правилна стратегија и ќе можете побрзо и поефикасно да креирате пораки и содржина која ќе стигне точно до целната публика и ќе поттикне некаква акција. Во основа, развојот на профил на идеален корисник ви овозможува да ја насочите или персонализирате комуникацијата за различни сегменти од вашата публика. Например, наместо да испраќате исти пораки на сите во вашата база на податоци, можете да направите сегментирање преку профилот на идеалниот корисник и да ги прилагодите вашите пораки според она што го знаете за тие различни личности. Идеалниот корисник е вашата замисла на потенцијалниот корисник на производот или услугата која ја нудите, направена врз основа на истражување, податоци со кои располагате и предпоставки базирани на знаење. Секое добро планирање започнува со истражување. Почнете од тука. Кои се вашите поранешни, сегашни и идни корисници? Од каде доаѓаат? Која возраст се? Пол? Степен на образование? Со што се занимаваат? Како ги добиваат информациите? Која е нивната мотивација, цели и предизвици? Која информација би им била од интерес? Што би им помогнало при донесување одлука? Составете листа на прашања кои ќе ви помогнат да ги добиете овие одговори. И не заборавајте, за да ја разберете суштината на нивното однесување, треба да прашате зошто. Што е тоа што ги поттикнува така да реагираат? Откако ќе ги имате прашањата, најдете десети на луѓе кои ќе се согласат да одговорат на нив. Истражувањето може да го направите и онлайн, но секогаш е добро доколку успеете да договорите интервју лице в лице. Така ќе може да поставувате подпрашања и да побарате да ви појаснат некои од одговорите. Кога одговорите ќе почнат да стануваат предвидливи, ги имате информациите што ви требаат и можете да престанете со интервјуата. Продолжете со анализа на податоци. Користете се што имате како податок добиено преку алатките за мониторинг, Google Analytics, социјални медиуми или некои други. Проверете од каде ви доаѓале посетителите, колку време се задржувале, на кои содржини, каде заминувале по напуштање на вашата страница. Добра анализа на овие податоци ќе ви обезбеди корисни информации. И најпосле, погледнете ја конкуренцијата, кои се нивните корисници, што прават и слично. Многу важно пред да започнете да го креирате профилот на идеален корисник е да ја поставите вашата цел. Од тука ќе може да разберете дали ви треба само еден профил или можеби имате повеќе различни групи корисници. На крај, развијте профил на идеален корисник на основа на демографија и однесување, заедно со вашето разбирање за нивната мотивација и предизвици. Например, вашиот идеален корисник е Ана, 23 години, има завршено високо образование и сака да го надоградува знаењето. Не е вработена и не е мажена. Области на интерес и се животни навики и развој на личноста. Добива информации преку социјални медиуми и интернет страници, а чита и книги. Емотивна е по природа, сака да се дружи. Хоби е изработка на рачни работи. Да, дајте му име на вашиот идеален корисник и ставете дури и фотографија. Така ќе создадете профил на личност на која ќе може директно да ѝ се обраќате. Од сега натаму, пораките и содржината која ќе ја креирате ќе бидат упатени кон Ана. Профилот на идеален корисник не треба да го правите сами. Доколку во компанијата или организацијата имате и други луѓе, различни сектори и оддели, вклучете ги и нив. Некои од податоците за кои вие сметате дека се важни, може би и не се толку значени за нив, кога донесуваат одлуки.
Други пак информации им се потребни. Затоа, креирањето профил на идеален корисник треба да биде тимска работа. За крај, неколку линкови од онлайн алатки кои може да ги користите за креирање профил на идеален корисник. Благодарам што го гледавте видеото. Поздрав!